Започна асфалтирањето на првата велосипедска патека во Штип, која води од населбата Осми ноември до населбата Балканска. Патеката е во должина од 3,5 километри и нејзиното комплетно асфалтирање ќе заврши за неколку дена. Целата патека води покрај реката Брегалница, еден живописен дел, поминува, значи, близу касарната, потоа ја минува населбата Населје или Македонка. Тука ќе има пешачки мост, каде жителите од населбата Македонка ќе можат да доаѓаат веќе во градот преку оваа патека и да пешачат. Потоа патеката продолжува се до мостот кај населбата Балканска. Работењето на терен веднаш до Брегалница ги привлече и првите љубопитни посетители. Одевме по старата патека прво и секој ден одевме. Сега да видиме додека е асфалтирано. Одлично, ова е прекрасна работа, поготово за возрасните, да не речеме и за младите, физкултура, сабајле, трчење, ама за возрасните е живот. Во меѓувреме, додека да заврши поставувањето на асфалтот на патеката, општината работи и на друг проект за Брегалница. Имено, во наредниот период, коритото на оваа река ќе заличи на коритото на Отиња. Значи да имаме зидано речно корито од двете страни, ќе биде максимално проширена, за да утре кога ќе дојдат големи води, да не дојде до поплавување на сите овие содржини кои ги правиме за уживање. Тоа е изводливо. Проектот ќе оди од влезот на реката Брегалница во населбата Осми ноември, па се до бањата Кежовица. Капацитети имаме, искуство имаме, желба за работење имаме, ентузијазмот не попушта. Со регулација на Брегалница долж нејзиното течение, општината прави две добри дела. Од една страна го разубавува ликот на реката, а од друга ги заштитува од поплави повеќето објекти, меѓу кои се новиот градски стадион, аква центарот кој наскоро треба да се гради, како и приватни куќи и објекти во Ново Село.